Желбата на учениците од најстарото основно училиште во Кавадарци „Страшо Пинџур“ за изведување на настава по физичко воспитување во спортска сала конечно ќе се исполни. Градоначалникот Митко Јанчев, кој беше на увид во изградбата на спортската сала, констатира дека градежните работи се одвиваат според планот и дека од септември салата може да биде во функција. Најстарото основно училиште „Страшо Пинџур“, Кавадарци, добива спортска сала затворена, спортски објект, каде што после 50 години, ево, ова училиште му се удоволи да има еден спортски објект кој што е од големо значење за физичко и ментално образование на нашите деца и ученици кои што тука учат. Морам да споменам дека со слух на владата и Министерството за образование успеавме во оваа програма да се стави оваа спортска сала. Оваа спортска сала очекуваме да биде готова со учебната година, септември месец, така да, еве, како што гледате, во завршна фаза веќе, во конструкцијата е завршена, внатрешен дел уредување, 24 милиона денари инвестиција на Министерството за труд и социјална политика преку владата, ќе се заврши комплетно и мислам дека од 1 септември тука дечињата веќе ќе имаат комплетно физичко образование, како што треба секоја школа да доликува. Општина Кавадарци со оваа спортска сала која што ќе се заврши, останува само уште во основното општинско училиште во село Ватош, а тоа е „Димитар Ангел Габерот“, кој што денови таму се отпочни со градба на уште една спортска сала и таа треба до тековната година да биде завршена, така да од основните училишта веќе нема да имаме ниту едно школо, основно и средно, без спортска сала. Училиштата во општина Кавадарци го користат летниот распуст да се завршат планираните реконструкции и од септември без проблеми да стартува новата учебна година. Градоначалникот Јанчев е дециден дека сите услови ќе бидат исполнети, наставата да се изведува со физичко присуство. Во сите школи, сите барања на директорите кои што беа приложени и пред нас како општина и пред Министерството за социјална политика беа во целост прифатени, така да имаме во голем број од училиштата, и основни и средни, комплетно реновирање на санитарни јазли, доградување на санитарни јазли, уредување партера на дворовите, опрема, кабинети, така да мислам дека нашите училишта веќе доликуваат на едни европски училишта. Значи, од септември сме спремни за настава со физичко присуство. Од септември општина Кавадарци е целокупно спремна за физичко образование, односно за физичко присуство со образованието, така да сите протоколи на Министерството ќе ги запазиме и средства имаме да се докомплетираме се што треба за да можеме да ги запазиме и мерките и протоколите, меѓутоа и да имаме физичка настава.